Откупот на станови е најчесто поставуваното прашање на отворениот ден за граѓаните кој се одржа во просториите на Акционерското друштво за изградба и стопанисување со станбен и деловен простор од значење за Република Македонија. Триесеттина граѓани учествувале на денешниот отворен ден. Беше прилично голем интересот на граѓаните, од причина што нашата подружница го опфаќа работењето на општина Тетово, Гостивар, Маврово, Ростуше. И од тие причини имаше околу триесеттина заинтересирани граѓани, кои најчесто поставуваа прашања за откуп на станови, така наречени корисници со станарско право. Постапката иде во Министерство за транспорт и врски, меѓутоа, поврзана е постапката и со нашето акционерско друштво. Потоа се интересираа најчесто за доделување на државни станови за социјално ранливи групи, како оди постапката, има и голем интерес и за таа категорија на граѓани, и имаше идеи, меѓутоа и барање за изградба на нови станови за оваа категорија на граѓани, за социјално ранливи групи, самохрани мајки, за лица со ниски лични приходи. Во програмата на акционерското друштво за 2014 е предвидено градба во Тетово и во Гостивар на вакви станови. Ова е прв пат во Тетово да се организира отворен ден за средба со граѓаните, а од акционерското друштво се надеваат дека ќе ги има и во иднина. Како што најавија, за 2014 година планирана е повторна изградба на станови за социјално ранливи категории на луѓе. Фала многу.